Оне за кое што би сакал да зборуваме не треба да биде тренд и треба да престане да биде толку популарно. Ниското ниво на писменост на општа култура и на воспитание. Мислам дека е тесно поврзано со општествениот живот, значи тој сегмент од нели од општеството, затоа што се манифестира на многу полиња во секојдневниот живот, тргнувајќи од објави и постови на Facebook неправилно и неточно напишани, неточно артикулирани мисли до лекари кои што не си ја знаат работата, до купување на дипломи, до медиумски куќи и новинари кои што погрешно формулираат и артикулираат наслови или погрешно известуваат и така натаму, тоа е прилично, тоа е основата. Како некој кој што работел како наставник 4 години со средношколци, сум имал случаеви каде што ученици на 15 годишна возраст ми доаѓале со нели завршено основно образование и после точка продолжувале да пишуваат реченици со мала буква. Така што мислам дека тоа е еден многу суштински, многу ситен, навидум незначаен проблем кој што може да се манифестира потоа на останатите сфери од општеството, на останатите аспекти. И со решавање на проблемот со образованието и воспитанието во државава, мислам дека може да се постигне многу. Тоа би бил еден многу долг процес за кој што ќе треба 20 и 30 години, затоа што доколку се превземат чекори веднаш, најзастегнати ќе бидат најмладите генерации, а секако за да почнат да се чувствуваат промените, ќе треба неколку децени за кога најмаливе генерации би станале родители, за нивните деца подоцна да можат да ги применуваат новите форми на нели на она на која што ќе бидат научени, она што ќе им се предава во училиште, промена на наставни програми, реквалификување на кадри и така натаму. Одговорни сме сите, одговорност треба да бараме во сите нас, но еве би го расчленил тоа на две страни. На едната страна би ја ставил тријадата наставник, родител, ученик. Мислам дека треба да се врати почитта кон наставните лица, кон воспитувачите и професорите, како некогаш, и нивниот авторитет да се слуша. Имате ученици кои што добиваат зелено светло од своите родители да едноставно да не учат одредени предмети. Многу предмети се подценети. Секако државата мора да биде вклучена најмногу и да ги сослуша лицата кои што директно се вклучени во образовниот процес. Не може лице кое што е економист или правник да раководи со сектор образование, односно човек кој што никогаш не влегол на терен во училница барем 45 минути за да ја види и почувствува температурата и атмосферата на нели на тој процес на пренесување на знаење и на информации и така натаму. Не знам, мислам дека исто треба да бидеме малку поотворени и да не мислиме дека знаеме се, затоа што во светот има многу успешни модели кои што одлично функционираат. Мислам дека треба да се откажеме од моделите кои што упорно ги туркаме и ги сметаме за успешни, а всушност не се.